се наоѓаме на улицата Фрушка Гора, се врши асфалтирање на делот, ајде ние нарекуваме како обиколница, која почнува од овој дел каде што се каде што сме ние, па во продолжение скроз доаѓа до под обиколницата околу Прилеп. На комплет се работи на асфалтирање на околу 3000 квадрати површина асфалт. Нешто од денеска е и завршено, стануваше мал дел да се дозаврши, само да видиме временски услови се отворат, да немаме врнежи. И со тоа автоматски дел ќе завршиме, имаме на комплетна сообраќајници под асфалт. Сега нека тоа е доволно да имаме граѓаните да не газат од една типична Црвеница и типична Кал.